dva deceniti motosportisti koji što dolaze osim od Makedonije, od Republika Bugarije, od Republika Srbija, tako da ovaj međunarodan karakter na ovo nadprevarivanje će prolazi i ponatamo. Секојаш општина Прилеп, јас како градоначалник им дадеме секојаш поддршка во секој поглед, затоа што тоа е, со тоа го унапредуваме спортот во градот, туризмот и се оно што следи во општина Прилеп. Лагово мотокрос арената се одржува шестиот поред Storm Riders надпревар. Тоа е државно првенство и истовремено меѓународно првенство. Имаме повеќе од 30 возачи од Македонија и соседните држави. Уште еден настан Skyriders го организира за граѓаните на Република Македонија и Прилеп. Се надеваме дека ќе имаме и голема посетеност. Во оваа прилика би сакал да се заблагодарам на општината, на локалната самоуправа која што несебично секогаш ги помага сите настани кои што се организираат од нашиот клуб и од сите клубови во градот, што е секако добро и го поттикнува спортот и идејата за Пелагонија да стане центар на екстремните спортови. Секако сакам да се заблагодарам на нашите клубски пријатели кои што несебично помагаат во настаните и најмногу од се на граѓаните од град Прилеп и сите оние кои што се присутни денес тука. Ги поканувам и во иднина кога ги организираме нашите настани да бидат помногобројни, бидејќи тоа покрај што е стимул за нашите клубски пријатели, секако ќе му даде поголемо значење и на настанот.